Кривична пријава СДСМ Штип му поднесе на граѓанскиот активист Видан Лазарев, откако тој собираше потписи против населување на бегалци во Штип. Денес поднесуваме кривична пријава против лицето Видан Лазарев и група граѓани, носители на активностите за собирање потписи и иницирање на референдум. Неколку дена по одлуката на СДСМ, денес се огласи Лазарев. Оваа кривична пријава на СДСМ е врв на уцените, притисоците и заканите кон мене како предводник на граѓанската иницијатива Будење. Оваа кривична пријава и сите уцени, закани, притисоци се со цел да ме замолчат мене и граѓанската иницијатива, но и да ги замолчат граѓаните. Според активистот Лазарев, пријавата на СДСМ е нелогична. Оваквата кривична пријава, СДСМ со прикажување на сила од позиција на власт, сака да го спречи остварувањето на највисокото и основното демократско право на граѓаните преку референдум да решаваат за најсуштинските прашања во нашата општина кои ги засегаат. Со ова СДСМ уште еднаш покажува дека нема демократски капацитет и дека не може да се соочи со гласот на граѓаните. Инаку, пред да бидат преточени во референдумско прашање, над 4000 граѓани од Штип се изјаснија против било какво присуство на бегалци на територијата на општина Штип.